Агресивна глутница на кучиња веќе подолг период сеат страв помеѓу жителите на Кочани и ризично ја загрозуваат нивната безбедност, се жалат граѓани. Кучињата на свој терен имаат одредена локација, односно улица Кеј на Револуцијата број 5, директно пред влез на стамбена зграда. Укажуваме дека кучињата подолг период се задржуваат и хранат на оваа локација од страна на лице, жител кој живее во непосредна близина. Истото лице секојдневно вади отпад од контејнерите и ги храни кучињата на јавна површина и приватен имот, со што се создава глутница и се поттикнува нивната територијалност и агресивност. Исто така, често врзува кучиња во дворот со синџири и лаат без престан. Направена е голема депонија од расфрлано ѓубре. Станарите повеќе пати имаат укажувано на опасноста, а во изминатиот период е забележан и напад врз мало дете, поради што до општината тие поднесоа неколку барања. Итна интервенција за заловување и безбедно отстранување на агресивните кучиња. Инспекциски надзор и преземање соодветни мерки за несовесно хранење и загадување на јавна површина. Трајно и системско решавање на проблемот со цел спречување на понатамошна ескалација и повреди. Овие барања се поднесени до сите релевантни институции во општината и државата и бараат итно постапување. Да, општината е запознаена со овој проблем. Претходната недела, тоест оваа недела во понеделник имавме заловување, значи на други локации кои беше вклучено исто така и на плоштадо, ама кога се прават, нели, акциите, не секој пат се кучињата на тоа место. Дали некаде се скриени или слично, значи у понеделник имавме акција, претходната недела, претходниот понеделник повторно имавме акција и сега ради случајот конкретно на 30.12. ќе доаѓаат на оваа локација, тука дека е дефинирана пријавата и тука ќе се врши заловувањето.